Градоначалникот на општина Кичево Александар Јовановски за време на презентацијата на проектот за изградба на нова болница говореше и за иднината на недовршениот објект кој повеќе од 30 години беше предвиден да биде нова градска болница. Според Јовановски, по извршувањето на стручна експертиза и проценка на состојбата на објектот, дел од просториите би се адаптирале за загрижување и професионална грижа за стари лица, додека друг дел ќе биде наменет за деца со посебни потреби. Тој истакна дека потребата од ваков центар е голема, бидејќи во Кичевскиот регион има значителен број постари лица кои живеат сами и на кои им е потребна постојана професионална грижа и поддршка. Бидејќи имаме голем број на иселеници, нивните родители кои остануваат овде, стареат и нив им е потребна голема нега и грижа, секако од професионален аспект. Сега нашите сограѓани се обидуваат да ангажираат надворешни лица кои се грижат за нив, меѓутоа ние ќе се потрудиме дел од тие објекти да ги искористиме за геријатриска нега, каде што можат тие луѓе кои релативно би требало да се здрави или на нога, да можат да бидат згрижени, да добијат и медицинска, но да добијат и секаков вид на нега и грижа, и дел ќе искористиме за тоа, дел секако би се искористил за децата со посебни потреби и секако ќе најдеме други горливи граѓански проблеми кои што ќе може да ги решиме на таа локација. Со оваа иницијатива, локалната самоуправа има за цел да му даде нова намена на недовршениот објект, претворајќи го во центар што ќе им служи на најранливите категории граѓани и ќе одговори на дел од социјалните потреби во општината.